Објавен повик за давање државно земјоделско земјиште на плодоуживање на социјално необезбедените лица. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство објави јавен повик за давање на над 854 хектари земјоделско земјиште во државна собственост на плодоуживање на социјално необезбедените лица. Со овој оглас се опфатена и општината Делчево, а најголем дел од површините, речиси 291 хектари во Струмичко, 95 хектари во Кратовско, 92 хектари во Дебар и повеќе од 87 хектари во Валандовско. Време траењето на плодоуживањето за кое што ќе се издава земјоделското земјиште ќе изнесува 5 години. Согласно програмата, заинтересираните лица, корисници на социјална парична помош, можат да поднесат барање за доделување земјоделско земјиште најдоцна во рокот 30 дена од денот на објавувањето на јавниот повик до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Зависно од намената на земјоделското земјиште, дали површината е под систем за наводнување или не, земјиштето може да се додели на плодоуживање најмногу до 4 хектари, ако е во систем за наводнување, односно до 8 хектари, ако е надвор од системот за наводнување. За одгледување житни, фуражни и индустријски култури на поединец плодоуживател може да му се доделат најмногу 4 хектари во систем за наводнување, а за здружени двајца плодоуживатели до 8 хектари државно земјоделско земјиште кое што е во системот за наводнување. За производство на градинарските култури поединецот плодоуживател може да добие најмногу 0,6 хектари во систем за наводнување, додека здружените двајца плодоуживатели максимум 1,2 хектари. Сите информации, услови и критериуми за интересираните лица, корисници на социјална парична помош, можат да се обратат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, како и до надлежните центри за социјална работа и центрите за вработување, или пак да ја посетат веб-страната на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.